Точно знаеме што сака Бугарија. И тоа е легитимно, тие си имаат свој интерес од нивна гледна точка. И тоа е втемелено во нивната стратегија, геополитична, во нивниот образовен систем. Но погрешно е ние тоа да го прифаќаме како модус дека ние така треба да правиме. Така. Ние си имаме наша стратегија, имаме наш образовен систем, имаме наша историска наука, како што е секоја друга, како што секоја држава има, која што почива, убеден сум, на сите модерни, хуманистички, историски, општествени науки, усогласени. Ние сме поусогласени, убеден сум, од соседите кои што имаат едно темно петно во себе, а тоа темно петно произлегува од анексијата на делови од територија од Македонија од 13-та година. И тоа темно петно не може да го избрише. И тука е таа работа. Едноставно не може, исто тоа што говорев, не може да ги избрише документите во Истанбул, во Константинопол, дека како се третира од турска страна, од турската империја, Охридска архиепископија. Не може да ги избришат анексијата, дека се дава дел од Егејска Македонија на 100 години на Грција на управување. Се дава Пиринска Македонија 100 години на управување, Вардарска Македонија на Србите на управување. Тоа е се во историјата.